Почитувана македонска јавност или почитувана северно македонска јавност, за тие кои што се чувствуваат така, благодарение на пратениците на Социјалдемократскиот сојуз и Северно македонската коалиција, сакам да упатам и некои прашања до министерот, доколку се одважи да ми одговори. Нечесто на македонските медиуми гледаме една антимакедонска кампања од соседите за кои што се пофаливте дека сте воспоставиле одлични односи. Па сакам да прашам, дали како министер, дали како министерство, испративте протестна нота до грчкото министерство кога при парадата во Солун на војската, гордо грчката војска извикуваше дека Македонија е Грчка? Дали сте платиле протестна нота или не? Дали сте пратиле протестна нота кога во рамките на една од националните грчки телевизии, еден ден по изгласувањето на уставните измени овдека, почнаа да исцртуваат карта на која што Македонија е поделена на четири кантони? Дали упативте протестна нота до бугарското Министерство за надворешни работи, поточно до вашата колешка Екатерина Захариева, или пак до господинот Каракачанов, кои не одбираа начини, не одбираа терминологија, не одбираа реченици, не одбираа текст, како што повеќе да го навредат македонскиот народ? Добро е македонската јавност да знае дали сте постапиле во интерес на Македонците, на северно Македонците, на тие искомплексирани граѓани, 2 милиони на оваа држава, кои што ви овозможиле повеќе, претпоставувам, од 15 години, одделувајќи од нивните даночни средства, бидејќи сите сме даночни обврзници, да земате добра плата.